Добиена е дојава за опожарени подрумски простори во стамбена зграда висококатница на улица Владимир Комаров број 10. Интервенирано е веднаш 7 противпожарни возила со 20 пожарникари. Пожарот е брзо ставен под контрола, направена е брза евакуација на населението поради големото зачадување во ходниците. Така да интервенцијата сега е сведена на тоа да се прави рачистување на горливиот материјал во подрумските простори. Тоа е бил чат, односно кондензација на вода, повише е пареа него горење. Тоа ќе мора да се провери од стручни служби, така да не би знаеле се уште, има висока температура доле во самите подрумски простори, додека не се рачисти и додека не се подобри видливоста, тешко е да се каже било што. Да, секако после завршување на интервенцијата ќе биде дозволен влез, со тоа што електричната енергија ќе остане исклучена, додека не се проверат сите инсталации, нели, електрични, дали се во ред од стручна служба. Не можеме да повредени, па тоа е и најдоброто во целата интервенција, што и покрај големата температура и густиот чат немаме повредени ни граѓани, ни пожарникари. Пожарот беше релативно брзо ставен под контрола, негде околу 15 на минути. Додека се успеа да се пробие во ходниците, се од самите подрумски простори затрупани со се и се што тешок беше пристапот, така да може би еден апел до сите останати да си ги расчистат подрумските простори за вакви случаи, да биде полесно нашето интервенирање. Ред, благодарам. Кои беа тешкотиите во интервенцијата? Тешкотиите покрај временски услови, кажав, имаме оставени работи во самите ходници во подрумите и беше тешко да покрај таа намалена видливост, може да замислите како е да се интервенира, додека се постави линија да се влезе во баш подрумот каде што имаме горење, беше отежнато. Една информација не слушав, колку возила и пожарникари? 7 возила, 20 пожарникари.